Сложен процес е намалување на инфлаторниот раст, а во исто време раст на цени на пазарот. Во исто време со пакет мерки ова го менаџираме да биде во стабилни рамки, објасни денеска министерот за финансии Фатмир Бесими. Тој процес е во економијата, едно и другото е многу комплицирано да се изменаџира на начин што работите се врзани. Тоа на панел ќе го слушнете подобро. Значи, платите влијаат врз трошоците, трошоците влијаат врз цените, цените влијаат врз стандардот и обратно, тоа е тој вициозен циклус што е ризик економски кога има инфлација, за тоа не стане инфлациона спирала. Ние во исто време менаџираме тоа да се стабилизира, веќе од април се гледа дека платите не растат само номинално, туку и реално, затоа што инфлацијата се намалува, а номиналните плати растат, што значи и реално платите растат. Но тоа што е важно, не само платите да растат реално, важно е за да тој раст, реален раст на плати да биде одржлив, а тоа значи да се зголеми продуктивноста и конкурентноста на економијата. Бесими потсети дека македонската економија е мала и високо интегрирана на европскиот пазар и нормално е влијанието на кризата низ која поминуваме да е со еднаква тежина, како и врз останатите европски земји, особено нашите економски партнери. Поминуваме низ период на повеќе кризи во исто време. Од ковид навака веќе четврта година по ред вие да изодите пешки, а да не трчате, па 4 години не е мал период во тоа време да го издржите цело тоа. Ние како мало стопанство, односно мала економија во високо интегрирана на европскиот пазар со 160% од бруто домашниот производ е трговијата, која околу 80% е со Европска унија, која забавува во растот, а над половина од таа трговија е со Германија, која има рецесија оваа година.